Бидејќи вие заработувате 10 милиони евра, и ако платите 40% данок, тоа се 4 милиони. Што е проблемот да ви останат 6 милиони? Не ви е ли доволно? А ние што заработуваме по 1000, 2000 евра, ќе плаќаме 10, пример. Тоа е во ред. Значи, оттаму пари ќе може и да прибираме и се разбира да го спречиме иселувањето на младите, пак се враќаме на економијата, дека ние мора да инвестираме, мора ние, бидејќи ако никој не доаѓа овде да гради фирми, фабрики, никој не доаѓа да ни гради електроцентрали за производство на електрична енергија, ние ќе мора да земаме кредити и тие кредити да ги вложуваме во нешто што ќе ни носи профит, поточно вредност. А тоа е производство на струја, таа ќе си биде наша. Е, сега, кога овие фирми, фабрики и централи и така натаму ќе се разработат како што треба, сите тие може слободно да ги регистрираме на берзата. Ама под каков услов? Ќе ги регистрираме на берзата успешните и секој граѓанин во Македонија ќе си добие проценти, поточно акции.